50 godini ECM, 50 godini Art Ensemble of Chicago. За двојниот јубилеј, една од историски невлијателните и незначајните джез појави, Art Ensemble of Chicago во Скопје. Сабота, 19 октомври, Македонска опера и балет. Во иста вечер, култниот пианист, аранжер, композитор и иноватор, Јон Балке. Легендарниот Art Ensemble of Chicago и Јон Балке со проектот Батаграф. 38. Скопски джез фестивал.